Во конкретниот случај, за овде во населеното место Чалакли, се работи за капитална блок дотација во износ од 4 милиони денари, преку кои што ќе ја финансираме комплетно реализацијата на овој проект, кој што, како што реков и претходно, е од суштинско значење за населеното место Чалакли, но исто така и за граѓаните генерално од нашата општина, бидејќи овде во населеното место Чалакли се одржува фестивал за кој што сите заедно и како држава треба да бидеме горди и претставува дел од нематеријалното културно наследство на државата, кое што е заштитено од УНЕСКО. Проектите кои што значат локални улици и патишта, со кои што општина Валандово има аплицирано во проектната единица во Министерството за транспорт и врски, се ново проектирана улица во градот Валандово, која што ќе треба да го поврзе тој одреден дел од градот со регионалниот пат, потоа во населеното место Балинци и третиот проект, кој што можеби е и од најсуштинско значење, се наоѓа во населеното место Јосифово. Ние ги имаме тие проблеми и повторно се дел од проблемите кои што ни се провејуваат на нас како општина со години и години наназад, но еве веќе кога го постави прашањето, јас ќе искористам можноста да кажам дека општината сама изработи проект за решавањето на тој проблем и заедно со централните институции, бидејќи се работи за регионален пат во кој што надлежностите се на јавното претпријатие за државни патишта, многу брзо, трајно и засекогаш ќе го реши тој проблем со Калковска река.